Здраво на сите, јас сум Джейлан Велио. Министерството за животна средина во овој период ја подготвува стратегијата за климатска акција во следните 30 години, односно до 2050 година. Во овој документ е содржана стратегијата која нашата држава ќе ја примени со цел што помалку да ги почувствуваме последиците од климатските промени врз нашите животи. Околу ова стратегија денес ќе разговараме со Софија Гетова и Анкица Соколиќ. Тие доаѓаат од колектив Z. Здраво Софија, здраво Анкица. Мило ми е што гостувате во Гласни идеи. Па прво би ви дала просто да се представите, кои сте, што правите, со што се занимавате, зошто климатските промени и така натаму. Здраво на сите. Фала ти што не повика оваа платформа да ја искористиме да зборуваме за оваа интересна тема и актуелна, можам да кажам, периодов. Јас сум Софија, активист за социјална правда, фасилитатор, организатор и коосновач сум на колектив Z. Мотивацијски говорник сум и залагач за колективитет и заедничко организирање за подобро општество. Благодарам. Анкица? Здраво и од мене. Јас сум Анкица, исто така коосновач на колектив Z и во моментот студирам енергетика и екологија. Добро. Благодарам. Па првото прашање за климатските промени повеќе слушаме како вести што доаѓаат, да кажем, надвор од светот, а не дека се случуваат и во ова држава, односно во Македонија. Дали е тоа проблем со кој се соочуваат само другите, а не и ние, бидејќи така некако далечно изгледа во Македонија кога ќе се спомене климатски промени. Па од тука се поставува прашањето дали ние само благо ќе ги почувствуваме последиците на климатската криза, и затоа не се занимаваме, да кажем, со овој проблем. Од друга страна, во контекст на огромниот пад на водостојот на Преспанското езеро, колку причините за тоа се токму климатските промени, односно дали воопшто се поврзани? Ќе започнам јас со кажување дека во последно време актуелно е да се зборува помеѓу нашите граѓански организации, па може да се каже помалку и во јавноста за темите поврзани со климатските промени, например со минимизацијата на отпадот, со загадувањето, учењето за климатските промени во образованието, важноста за решавањето на климатските промени. Се формираа различни коалиции за клима од различните граѓански здруженија кај нас. Се зборува за важноста за решавањето на овој проблем и се организира исто различни конференции за клима и од страна на граѓанските здруженија, но и од министерството, да кажем. Сега, имајќи на ум дека на глобално ниво помеѓу движењата за климатска и социјална правда веќе е констатирано дека терминот климатски промени е многу благ за моменталната ситуација што се случува. И наместо климатски промени се користи климатска криза. И на прашањето дали ние ги чувствуваме последиците, во нашата земја има многу бројни заедници кои се замолчани и оставени, а ги чувствуваат последиците од климатската криза на своја кожа и тоа секојдневно. Например, ќе започнем со еден факт дека климатската криза е чадор од многу бројни други социјални, економски и политички кризи кои се испреплетени меѓу себе и придонесуваат до нееднаквоста и неправедната дистрибуција на мок кај нас. А со ова се отвара пат кон нарушување на екосистемите на природата, луѓето и сите други живи суштества. Па така климатската криза ни диши и на сите нас во врат. Например, од почувствувањето на промените во времето. Исто така, овие промени на времето ги погодуваат, например, овошките во југоисточниот регион на нашата земја, да имаат помалку род, до поскапувањето на цената за електрична енергија сред пандемија се протестираше против ова, до планирањето на гасификацијата и инвестирањето во нови фосилни проекти. Се е тоа поврзано со климатската криза и системските нееднаквости, како што спомнав, што се вградени во сите синџири на нашето денешно системско функционирање, кажам, или нефункционирање. И исто така, очајниот проблем моментално со Преспанското езеро е поврзано со климатската криза. Ќе го оставам овој подиум сега на Анкица да ни каже малце повеќе и подобро за ова. Фала ти, Софија. Како што кажа, само за тоа што не слушаме за последиците од климатската криза, не значи дека нив ги нема. Мора да разбираме дека природата нема административни граници. Тоа значи дека климатската криза
нема да ги погоди само оние земји кои најмногу придонесуваат до деградацијата на животната околина, туку ќе не погоди сите. Ако погледнеме потесно, акциите кои односно не ги преземаат нашите соседи, директно влијаат на нас, а и обратно. Нашата пасивност влијае на сите околу нас. Сепак тоа не значи дека ако соседите не преземаат ништо, тогаш и ние не треба ништо да правиме. Затоа важно е покрај делување на национално ниво, да делуваме и на регионално, па и на глобално. Предходно лето одржавме серија на средби со активисти и граѓани од повеќе држави од Балканот под името Балкански форум, чија со цел беше токму тоа регионалното делување. Тоа го правиме преку собирање на визии за животот на Балканот во иднина и за поставување темели на нацрт план за Балкански зелен договор. И уште на првата средба, кога зборувавме за проблемите со кои се соочуваме, јасно, а и очекувано беше дека сите горе-доле се справуваме со исти проблеми и во однос на политичката состојба во државите и во однос на празните ветувања, буквално се е слично. Овие средби уште повеќе и ја потенцираа важноста дека треба да делуваме заедно. Дека кога се работи за оваа проблематика, нема нешто како проблем на другите. Проблемот е на сите. Ако, например, има интензивни поплави на југот од Србија, нема тие да дојдат до границата на Македонија и да кажат еј стоп, тука се враќаме. Туку ќе се продолжат и во северниот дел на Македонија, па и така натаму. И затоа е потребен еден координиран труд и тоа на сите геополитички нивоа, бидејќи ако губи еден, губиме и сите. Само што некој ќе го почувствува тоа порано, некој подоцна. Сега, кога станува збор за Преспанското езеро и генерално за состојбата на сите други езера, реки, слично во Македонија, еден од главните виновници се институциите, нивната неусогласеност, негрижа, незаинтересираност. Имено, мониторингот на вода се врши од страна на Хидрометеоролошкиот завод, кој е орган под Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Тоа е еден многу важен процес, бидејќи дава податоци за составот на водите, за нивото на водите и доколку редовно се следи, може да даде важни информации за тоа како се однесуваат водите во различни региони и во различни периоди од годината, кои потоа играат голема улога при креирање на политиките за заштита на водниот фонд. И кога ќе се увиди, например, дека некој параметар не се однесува како што треба, тоа е знак дека веднаш треба нешто да се преземе. Меѓутоа, прашањето околу заштита на животната средина, во кој што спаѓа и водата, и акциите кои треба да се преземат, како и стратегиите за справување со климатските промени, односно климатската криза, се предмет на интерес на Министерството за животна средина и просторно планирање. Тоа значи дека имаме една проблематика со премногу различни гранки кои се распреплетени меѓу себе и поврзани, а таа проблематика се извршува од страна на две различни институции. Тоа не е логично и не треба да биде така. И сметам дека баш поради тоа состојбата на Преспанското езеро, а не само и на Преспанското, на сите други езера, реки, е таква како што е. Да, значи алармантно е состојбата со Преспанското езеро. Добро, уште нешто ми го привлече вниманието што го кажа дека снимане Балканска конференција. Ме интересира как, мислам дали зборувавте воопшто таа Балканска конференција, свеста на обичниот народ во другите балкански земји, каква е, дали имат сознание за климатската криза, дали се свесни, односно, бидејќи кај нас малку, ќе преминеме подоцна на тоа прашање, но ме интересираше за другите земји. Па ова Софи може подобро да го каже, пошто она беше и фасилитатор на сите, ама како што реков претходно, горе-доле состојбата е иста. Не се слушаат заедниците кои треба да се слушаат, секој си прави што сака, ама Софи подобро. Да, дефинитивно. Мислам дека ние како дел од Балканот, сите со ист менталитет, слична традиција, слични навики на живење,
Слично поминување на секојдневието, ете, ако можам да кажам, тука негде сме и со оваа проблематика. Интересно што беше од Балканскиот регионален форум што го имавме, ние настанот се одржуваше со методот за колективно визионирање. И кога на прашањата, знаеш, што не чини, што се случува околу нас, како може ние заеднички да работиме со спремувањето за климатската криза, сите ние уште одма почнавме да зборуваме за проблемите, како кај нас ништо не се решава, како ние не сме вклучени, како тоа не чини. Некако сите сме научени само да зборуваме што не чини, а да не седнеме и да знајдеме како да промениме тоа што не чини. Па тука беше интересно да сите може, некој повеќе, некој помалку сме свесни за климатските промени, климатската криза, меѓутоа тука тоа останува овде, на овој степен, и не сме научени да превземеме работите во своји раце, затоа што не афектира сите нас и сите ние да предложиме решенија заеднички за доброто на нас и нашите заедници. Да, зашто во секоја област на човековото живење, да кажам, истата апатија владе очигледно и во сите балкански земји. Добро. Климатската акција во голема мера е насочена на намалување на испуштањето стаклерични гасови во атмосферата, бидејќи тоа ги предизвикува климатските промени. Според податоците на Министерството за животна средина, Македонија е една од ретките земји во светот што има значително помалку стаклерични гасови во однос на 1990 година. На што се должи овој наш успех и дали може да кажеме дека голем дел од работата околу климатската акција веќе имаме завршено? Ете, ќе започнам со конкретни примери за ова прашање, од тоа што ние колектив Зет и заедно со коалиција на иднината што ја формиравме и отворена за сите кои сакаат да се вклучат во креирањето на подобро општество и креирањето на национален зелен договор. Ние го анализиравме овој документ за климатска акција на национално ниво и го пративме во писмена форма до Министерството за животна средина. Сега, конкретно за прашањето за 1990 година, ќе кажам дека во поглавието 442 кој се наоѓа на страна 53 од тој национален документ за долгорочна климатска акција, како и во објаснувањето кај сликите 29 и слика 30 кои се наоѓаат на страна 58 и 59, не се објаснува зошто апсорпцијата на стакленички гасови во 1990 година е толку ниска. Отсуството на вакво експлицитно објаснување создава погрешен впечаток кај читателите на стратегијата дека од 1990 година до 2016 година е постигнат огромен напредок во секторот на шуми, додека реалноста кажува дека дошло до мал пораст на шумскиот фонд во овој период, а разликата во однос на апсорпцијата на стакленички гасови се должи на споредбата помеѓу година со ниско ниво на шумски пожари, која е годината 1990, и година со ниско ниво на шумски порази во 2016 година. А пак фактот дека шумските пожари се исклучително важен фактор за тоа дали шумите ќе бидат абсорбер на стакленички гасови или ќе станат дури и самите емитер на стакленички гасови, посочува на важноста посебно внимание во стратегијата да се посвети на мерките за минимизирање на шумските пожари. Сега, ова не е баш спомнато во документот. Во иста насока, на страна 15, каде што се наведува дека емисиите на стакленички гасови од 2016 година се намалени за 34,6% во споредба со емисиите од 1990 година, и помеѓу причините што се наведени за ова се намаленото производство на електрична енергија од домашен лигнит, промената на гориво, значи зголемена употреба на природен газ, како и намаленото индустријско производство, но не се наведува дека за 1990 година има нетипично ниско ниво на апсорпција на стакленичките гасови од шумите, поради што процентот за намалување на овие стакленички гасови од 1990 година до 2016 година во реалноста е далеку помал од што тоа го покажуваат статистичките податоци.
Сега, избегнувањето да се спомне овој податок остава впечаток дека може би намерно се сака да се крие перцепцијата кај граѓаните и донесувачите на одлуките во државата и кај меѓународната јавност, дека ние како земја сме направиле многу повеќе отколку што тоа се соодветува на нашата реалност. И ете овој наш успех околу климатската акција на крајот со оваа долгорочна климатска стратегија, значи национален официјален документ, на крајот се сведува на тоа само да се каже дека работата и документот се завршени, нашата стратегија е направена, не пофалуваат ЕУ институциите и толку. Прекрасна работа. Да, и јас искрено на тоа помислив кога почна да одговараш на прашањето дека најверојатно се работи за искривување на вистината и прикажување на друга реалност за жал. Искривување на вистината или недоволно истражување, недоволно поставување на длабочински анализи за навистина се справиме со алармантоста на ситуацијата. Следното прашање, обичниот народ во Македонија се соочува со цела низа горливи проблеми, значи повторно расте невработеноста, расте сиромаштијата и ние никако да го достигнеме нивото на животен стандард што овозможува достоинствен живот. Во таков контекст, дали сепак прашањето околу климатската акција не е секундарна? Во смисла на кога луѓето немаат што да јадат, нема да мислат на тоа дека има климатска криза, дека пресушува Преспанското езеро и така натаму. Да, ондо сакам да прашам дали едноставно занимавањето со еколошките проблеми и привилегија само на богатите и богатите општества што го имаат решено екзистенционалниот проблем, односно проблемот со екзистенција. Ова е стварно предобро прашање и како го постави, значи супер. Одговорот ќе го започнам со оваа реченица дека климатската криза и ред другите еколошки социјални проблеми што ги кажа ти се продукт на моменталниот систем. И за да ја разбереме климатската криза и другите проблеми поврзани со неа, мора да зборуваме за нивната блиска врска со другите општествени проблеми, например како се води политиката кај нас, каква ни е економијата, борбите против капитализмот, неолиберализмот, па и сексизмот и така натаму. И сега наведом, ако тераме business as usual, како кај нас моментално што се случува, ние ќе дозволиме да се постават погрешни решенија на алармантната ситуација и ќе дозволиме повторно нашите локални заедници, цели групи на луѓе, наши сограѓани да бидат исклучени од донесувањето на одлуките за тоа како ќе се развиваме ние како општество и што ќе им оставиме на идните генерации. Ние моментално живееме во систем каде што преживуваат различни форми на моќ и опресија, кои постојат на повеќе нивоа, често и истовремено. И ова е дефиницијата за уствари за системското угнетување кое кај нас секојдневно влијае на различни групи. И плюс испреплетените кризи секогаш повеќе ги погодуваат веќе засегнатите или маргинализираните заедници, кои се секогаш во првите борбени линии за поголема општествена и економска правда. Ние мора да почнеме колективно да градиме свет каде секој од нас е слободен од овие стеги на социјалните кризи што ги спомнати во прашањето, оние како што се и патриархатот и капитализмот. И ова може да се постигне само со заедничко залагање и колективно действување на база на солидарност и грижа за другиот. И решавањето на климатската криза, ако може да кажам решавањето, туку повеќе подобро справувањето со климатската криза, значи трансформирање на моменталниот систем и трансформирање сите заедно да го трансформираме моменталниот систем. Значи никој да не биде изоставен, дури и оние заедници кои досега биле заборавени и се заборавени и замолчувани од моменталниот систем. Апсолутно да, и генерално маргинализираните заедници во смисла и економски маргинализираните се секојаш први на удар и на еколошките проблеми, реално, бидејќи има еден куп населба каде што живеат луѓе во субстандардни услови, а таму еколошката катастрофа е уште поголема. Баш тоа што го спомна за достоинствен живот и достоинствен животен стандард, таков стандард не може да се постигне без да се земе предвид животната средина. Така наречените богати општества не ги имаат решено екзистенцијалните проблеми, тие само ги извазуваат во земјите од глобалниот југ.
Ова многу може да се види во документарецот The True Cost, кој работи на тема fast fashion. Имено fast fashion брендовите како што се Zara, Bershka и слично имаат седиште во Европа, односно во глобалниот север. А ако прочитаме на етикетите од облеките, ќе видиме дека пишува најчесто made in Бангладеш или made in Индонезија, нешто во таа насока. И дека животниот стандард на земјите на запад си расте, реките се чисти, градовите се зелени, се носат прогресивни закони во однос на човековите права. Луѓето од глобалниот југ кои ја прават таа облека, работат во нечовечни услови, имаат мизерни плати, токсичните материи од самото производство завршуваат во нивните реки и почви и така натаму. И иако борбата може изгледа како привилегија на богатите, третиот свет најостро ги чувствува последиците. Многу важен аспект кога се зборува за климатска акција е насоката во која истата се движи. Додека е битно секој од нас нели да вложува труд во борбата против климатските промени, могле да се направат значајни промени, средствата и можностите да се направат тие промени лежат во корпоративниот свет, односно во големите компании и во владачките тела, легислативата. Многу е важно борбата за климатска правда да се пренасочи од индивидуална одговорност во корпоративна и во државна одговорност, бидејќи на крајот од денот одговорни за климатската криза никогаш не се индивидуалните граѓани, туку секогаш се компаниите и владачките тела кои им го возможуваат тоа на компаниите. Фокусот не треба да биде на тоа јас како индивидуа да можам да купам соларен панел за моите потреби да користам енергијата на сонцето, туку треба да биде пренасочување на целиот енергетски систем од фосилни горива во одржливи и обновливи извори на енергија. Сега и тука се е ова проблем. Владините тела многу често пати ги злоупотребуваат овие обновливи извори на енергија, односно рекламираат некои лажни решенија кои носат повеќе зло отколку добро, се со цел да си кажат еве нешто правиме. Таков на пример случајот со малите хидроцентрали кои го уништуваат целиот екосистем околу себе и узурпираат водата нели од малите реки, кои луѓето таму ја користат за наводнување и за пиење, а згора на тоа не ни отвараат нови работни места, бидејќи малите хидроцентрали се најчесто автоматизирани, нема потреба никој да ги одржува. Таков е случајот од друга страна и со природниот газ, кој иако кај нас се турка како нели чист извор, тоа е сепак фосилно гориво, не е чист. Од друга, би дополнила дека борбата против климатските промени е борба за човештвото, иако не личи дека е еден екзистенцијален проблем за кој се станува збор за глобалната екзистенција. Тоа значи дека се чини некои побогати држави ќе можат да излезат од ова, нема да може. Во тоа каде ја бараме вината, не треба да ја бараме нели во луѓето кои не можат да се сврзат крај со крај, туку треба да најдеме начин на кој нашите гласови, гласовите на обичните граѓани ќе бидат слушнати. Бидејќи еколошките проблеми не се секундарни, односно не се секундарни, особено не за обичниот народ. Значајни промени може да се постигнат со поевра легислатива, но поважно е и позначено би било кога тие промени, кога таа легислатива навистина ќе прави нешто. Што тоа значи? Нема никакво значење, например, ако ние рециклираме отпад, ама потоа тој отпад си се меша самиот, го мешаат надлежните, потоа па тој завршува на дрисла. Ништо не се прави. Сега, за да се осигураме дека таквите легислативи што ќе бидат донесени, ќе бидат соодветни, мора покрај народните избраници и експертите кои се консултираат директно да бидат инволвирани при носење на одлуките и заедниците кои се засегнати со одлуките кои се носени за нив. Не треба да се игнорираат обичните одлуки.
Апсолутно. И многу е точно тоа што го кажа, тангирањето на проблемот, да се знае дека еве легислативата и самиот систем е проблем за климатските промени, а не поединците сами по себе. Бидејќи многу добро се сеќавам на една случка пред неколку години во Скопје беше, по сите социјални медиуми имаше дека, не знам, некои семејства го загадувале воздухот бидејќи се топлеле со горење на гума. Сега тоа е многу глупаво да се каже, бидејќи кој би горел гума за да се топли ако има дрва или ако има некој, мислам, друг материјал огревен. Така никој не би се топлел со картони, гума и слично. И тоа тогаш предизвика, мислам, бурна реакција помеѓу вистинските, да кажам, борци, еколошки борци и борци за социјална правда, бидејќи на тој начин сакаше се искриви вистината дека државата, уствари Министерството за животна средина и другите корпорациите не го загадуваат воздухот, кога беа нели протести за воздухот, за тој период зборувам, а дека воздухот е загадуван само поради несовесните луѓе, несовесните граѓани, да кажем. Но сега добро е што дискусијата малку стигна на повисоко ниво, веќе така не се гледа на овој проблем. Добро да се вратиме малку и на стратегијата што ја подготвува Министерството за животна средина. Колку сте задоволни од нејзината содржина? Дали Министерството транспарентно ја подготвува стратегија, дали ги зема во предвид мислењето, да кажам, и експертизите на екологистите, или сето тоа ќе заврши во контејнер за селектирање отпад? На сите оние кои што работеле и работат на стратегијата и на националниот договор, истрошиле енергијата и време во креирање на документите, супер и окей, знаеш, су право за тоа, но не е само, јас би рекла, не е само да се завршат крајните рокови, да се напишат табели и бројки, да се запазат процедурите на јавните расправи и да се цели само да се заврши работата врз база на што е политички возможно. Ние не можеме, а и не смееме да му се заблагодаруваме на моменталниот систем и оние кои се на функциите и кои помагаат истиот да се продолжува да им служи само на малкуте. Сега конкретен пример за ова би се навратила и тоа што и Јанкица спомна, на пример, има нови проекти за гасификација во нашата држава. Сега знаеме, гасот е фосилно гориво и доколку навистина сакаме праведна енергетска транзиција и праведно решавање на климатската криза, ние не смееме да инвестираме во нови фосилни проекти. И ова е возможно, но меѓутоа кај нас не е представено така. Ние во повеќето од јавните дискусии што сме ги имале, ни било кажано мора да има газ. Ете, сигурно така и на тие што ги донесуваат овие одлуки, така им е кажано, значи мора да има газ и сега ние не треба да се замараме дали со тој газ како ќе афектираме на екосистемите. Моментално исто тие моментално кај нас од оние кои донесуваат одлуки одлучено да има гасификацијска инфраструктура, исто како што кажав, најболно е фактот дека заедниците кои што живеат на местата каде што ќе се копа за да се постави таа гасификацијска инфраструктура, значи ќе се уништат полињата, обично и со плодна почва, за да се постави таа гасификација, никогаш не биле прашани ни па вклучени во донесувањето на ваквата одлука. Но сега за сега на ова поле и на ова прашање во нашата земја немаме поразлични истражувања, не се вклучени екологистите, ни па експертите за да поставиме, да кажеме, поразлични сценарија кои нема да вклучуваат газ и оттаму се запрашуваме зошто експертите, на пример, не се обидат да бидат порадикални и поразлични од историскиот развој на останатите земји, или пак како што гласи прашањето дали Министерството транспарентно и најважно дали навистина праведно ја спроведува процедурата за донесувањето на долгорочна климатска стратегија на национално ниво, ќе оставам на сите нас колективно да одлучиме. Добро, ти благодарам. За последно би ве прашала, значи, зошто е важно да се превземе нешто во однос на климатските промени, односно на климатската криза, особено како да се направи тоа во случај кога народот, особено во Македонија, е апатичен и се однесува индиферентно на се, особено на проблемите со климатските промени, односно климатската криза.
како овој проблем да го направиме по достапен до обичниот човек. Па, тука прво би се навратила на првото прашање. Тоа дека прво со овој тип на проблем, тоа со климатската криза, не е застапена само една држава или еден регион, туку целата планета, сите. Може би последиците по квалитет и по интензитет ќе бидат различни, но последици секако ќе има. И затоа е важно да се организираме координирано и колективно и да делуваме против климатските промени на тој начин, бидејќи само така може да се адресира и да се реши еден ваков проблем кој е повеќе димензионален и кој е тесно поврзан со многу други општествени проблеми за кои што и претходно малку разговаравме. Кога станува збор за индиферентност, особено во последнава година со пандемијата, па и еве со најново со Палестина, може да видиме каде оди светот без солидарност. Лани во март, например, почна еден убавен интегриран и глобален одговор против пандемијата, но поради интервенција од фармацевската индустрија, со користење на изговори за патенти и интелектуална собственост, развивањето на вакцината значително беше успорено. А последиците можеме да ги видиме денес со бројот на изгубени животи и со недостапност на вакцини за поголемиот дел од светот, особено повторно во глобалниот југ. Во поглед на апатијата, битно е тука да сватиме од каде потекнува таа во овој контекст. Како што спомнав, индивидуата има многу малку моќ да направи значајна промена, а кога наративот дека тоа е впрочем индивидуална одговорност е толку превалентен, тогаш лесно и сосем разбирливо дека луѓето развиваат една апатија, индиферентност кон предизвик кој што изгледа толку несовладлив како што е климатската криза. Тука е клучно да се смени таа наратива, кон наратива на едно колективно делување кое бара системски промени од оние кои се опозиција тоа да го направат. Битно луѓето да се информирани за тоа битно е да се информирани за тоа кои нивни акции ќе носат најзначајни промени. Од друга страна пак битно е да се свати дека позитивни промени нема веднаш да видиме и дека климатската борба треба да се гледа како еден вид на инвестиција. Тоа значи дека моќта на индивидуата, иако се чини дека индивидуата сама по себе нема моќта лежи во колективното делување. Апсолутно. Еве, јас ќе кажам за овде пример за јавната расправа на Министерството за животна средина и просторно планирање, која ја организира за нацрт долгорочната стратегија за климатска акција, што ја спомнавме веќе. И ние, колектив Z и заедно со други членови од Коалиција на иднината, учествувавме на таа јавна расправа со забелешки, прашања и различни предлози, аргументи во врска со стратегијата со цел праведно и фер постапување со алармантноста на моменталната климатска криза. Сега, земајќи во предвид важноста на оваа стратегија и овој официјален документ, немаше доволно одзив, односно останатите учесници кои беа присутни нема многу дополнителни коментари или пак прашања за овој документ, и ние бевме мотивирани од ова случување и затоа потикнавме јавна дискусија на социјалните мрежи на тема зошто луѓето не се вклучуваат во политики кои ќе се креираат сега и кои ќе влијаат на сите нас, политики кои се анализираат моментално еве во вакви национални документи, а после со години ќе се имплементираат и исто пак ќе кажам, ќе се имплементираат и ќе не афектираат сите нас. И пак ова се одлуките за иднината на нашите заедници и нашиот дом и иднината на нашата ментална благосостојба и ние како колективно ќе се развиваме во општество. И мислам дека е време да ги промениме работите, да започнеме колективно да работиме кон она што сите го чувствуваме во себе, кон ова чувство дека нешто не чини, па сега мислам дека е моментот да почнеме да правиме нешто околу тоа. Прв заеднички чекор
според мене е признавањето на угнетувањата кои се креирани со децении од повеќекратните испреплетени социјални структури и прв чекор е разбирањето на овие системски неправди кои ни влијаат нееднакво на сите нас врз база на различните биолошки, социјални и културни категории во кои ние живееме како луѓе, а овие категории се на пример каков род имаш, од која раса си, од која класа си, каква е твојата способност за работа, исто возраста влијае овде и така натаму. И за крај сакам да посочам дека во било кој процеси на донесување на одлуките и креирањето на политиките на национално ниво, истите мора да ги земат во предвид благосостојбата на луѓето, природата, нивното здравје и здравјето на климата со засегнатите заедници на преден план. Ви благодарам на двете и почитувани гледачи, за повеќе емисии следете на YouTube каналот Глас на идеи.